Општина Гевгелија даде негативно мислење на барањето за продолжување на геолошките истражувања на Кожув. На вчерашната вонредна седница, советниците едногласно кажаа не за барањето за доделување концесија за детални геолошки истражувања на компанијата Резервоар Минералс. Тие сметаат дека компанијата имала 4 години да ги заврши истражувањата и во извршениот теренски увид од страна на Министерството за економија нема суштински причини зошто не е направено тоа, па наместо продолжување предлагаат еднострано раскинување на договорот за концесија. Некој се дрзнал во Гевгелискиот Валандовскиот регион, кај што има 42.000 луѓе, во Струмичкиот, кај што во околината има околу 250.000 луѓе, да отвара такви рудници со тешка загадувачка индустрија. Нашите две најголеми причини се тоа што се деклариравме како општина, дека нема да имаме никаква тешка загадувачка индустрија, камоли па рудници со опасни материи, второ, локалниот еколошки план и третиот и најглавен аргумент што го имаме, тоа е референдумот. Без разлика дали утре или задутре, Уставниот суд може да донесе некоја одлука дека На седницата беше присутна и претставничка на Резервоар Минералс, која смета дека во регионот се води нереална војна против рудниците. Жалосно е сето тоа, тотални невистини заради тоа што најодговорно тврдам дека со изведување на било кои истражувања геолошки, дали се тоа проспекциски или детални геолошки истражувања во случајот за село Коњско локалитетот, дефинитивно ние навистина не користиме никакви опасни материи и никако не сме ја деградирале, нити имаме намера да ја деградираме животната средина. А поготово не да влијаеме негативно врз здравјето на луѓето. Градоначалникот Сашо Поцков вели дека поради транспарентноста на седницата побарал соочување на двете спротивставени страни, но ставот на општината и понатаму е непроменет. Тие се против отворање рудници на Кожув. Јас за себе немам дилема, гледам дека немате и вие како советници. Го знаеме сите одговорот, меѓутоа сакам, чувствував потреба да се јавам на кратко, за да нема забуна во јавноста дека нешто потклекнуваме, дека кај нас има дилема дали сме расчистиле со оваа работа или не, напротив. Општина Гевгелија смета дека и Министерството за економија и владата треба да го почитуваат нивниот став и даденото негативно мислење за продолжување на концесијата за истражување.